Зошто македонците кои веќе живеат во странство, за празниците се враќаат во родните места? Штипјани велат дека македонците кои живеат во странство се враќаат во Македонија затоа што услугите се поевтини, а често и поквалитетни отколку во странство. Анкетираните истакнуваат дека фризерите, козметичките и стоматолошките услуги тука се подостапни и не удираат толку по џебот. Дополнително, многумина се враќаат за празници бидејќи тука им се семејствата и родното место. За дел од нив враќањето е и можност да се види нешто поразлично и да се избега од секој. Слушајте да ви кажам, од тука нема поубаво. Тука ем поевтино, ем поубаво ќе, неголи странците таму не дуват, таму е многу скапо дете. Е, чисто за тоа доаѓаат. И услуга тука, ваа услуга што ја има тука, та мислам дека ја нема. Може да ја има, ама многу поскапо, по џепот ќе ги удари, е, за тоа доаѓаат. Па они си знаат кај да прават. Има традиција како? Не знам, ја немам. Од некаде. Има мајка, татко. Е, па, тука ми е поубаво, тука ми е родното место. Тука ми е поубаво да си ги видат родителите. Моите беа тука. И тука се поубаво прославува Велигден. Тоа е тоа. Граѓаните посочуваат дека враќањето во Македонија не е причинето само од цените, туку и од лични причини како семејство и чувство на припадност. Секоја промена е интересна, на пример, секој сака да виде странско, да виде од подалеко, бидејќи секој си на едно место е досадно. Тоа е ако има, ако е, да речеме, ако е, има кај кого да дојде, па станувајќи тука како гости, тога може да прави фризура, а за една фризура тоа е луксуз. Не верувам да е истина така баш само за фризура. Е, па ќе дојдат како родители сме, децата ќе си дојдат тука. А цените у странство толку се, и местото е таму и тука е толку. Само платата кај нас е помала или пензијата. А таму јадењето дури поевтино е. Е, па добро, па подобри се мајстори за фризури ние. Не е проблемот. Колку дека има евтино, таму си одиме. Не е проблемот. Има живот. Ја ќе дошлем ако први, па пензија ќе си земеме, нема проблем. Севкупно, комбинацијата од пониски цени, добра услуга и семејна поврзаност е главната причина за ваквите посети. Меѓутоа, без разлика на причините, анкетираните велат дека се среќни за нивните посети.